Од почеток, значи од прием, пациентот беше во тешка општа состојба со изразена невролошка симптоматологија и покрај сите превземени интензивни мерки и континуирано следење, неговата здравствена состојба се влошуваше. Од хоспитализираните 24 пациенти, седум од нив се во потешка клиничка состојба и кај сите тие се пружи интензивно лекување. Пет од нив се на механичка вентилација, другите пациенти кои се хоспитализирани се во одделот за невроинфекции и се во стабилна состојба.